Примателите на гарантирана минимална помош до сега за да се активираат на пазарот на трудот ги спречувало, од досегашното искуство кое што го поседувам нормално, комфорт зоната, навиките кои што ги имаат, ограничените финансиски средства и верувањето кое што ги граделе со текот на животот. Младата популација, бидејќи конкретно работам со млади лица, за да се активираат на пазар на труд имаат повеќе бариери, повеќе ограничувања. Неколку од нив се комфортната зона и сметам дека многу важен момент тука е всушност психолошката состојба. Со текот на животот тие веруваат во моментот дека не можат, дека не знаат, дека не знаат што сакаат и каде да се движат во животот и тоа ги заробува на некој начин да влезат во комфортна зона, каде што постојано чекаат од некој друг или каде што постојано некој друг им е крив за нивниот личен неуспех.